Добар ден, го гледате неделното движење на цената на CFD договорите на глобалниот финансиски пазар. Еврото силно зајакна во однос на доларот, но се отпечатокот на инвеститорите дека ФЕД остана неискажан. Исто така, од дневниот ред на тешки теми за еврото се стигнаа парламентарните избори во Холандија. Трендот на јакнење на еврото е постојан уште од минатата недела, а во вторникот ја проби границата од 1,08, бидејќи постои впечаток на учесниците на пазарот дека председателскиот кандидат во Франција Макрон ќе излезе како победник после дебатата со Марин Ле Пен која се одржа во понеделникот вечерта. Британската фунта последната недела зајакна во однос на американскиот долар. Од почетокот носена од бранот на слабење на доларот према сите валути, а после тоа носена од оптимизмот на едниот член на одборот на Банката на Англија, кој на состанокот на Банката на Англија гласаше за подигање на референтните каматни стапки. Во вторникот се објавени податоци за нешто поголема инфлација во Обединетото кралство, кои го затврзнаат општиот сентимент за силната фунта. Доларот е во јако паѓачки тренд испрема јапонскиот јен, кој полека ја тестира границата од 112. На состанокот на Банката на Јапонија минатата седмица немаше изненадувања, па ја задржаа постоечката негативна каматна стапка на депозитите на комерцијалните банки кај врховните монетарни власти. Акциите на големите светски пазари предходните недели воглавно пораснаа. Состанокот на федералните резерви во САД и исходот на парламентарните избори во Холандија беа во склад со очекувањата на инвеститорите. Освен тоа, растот на цената на производите го подржа пазарот на акции. Од понеделникот се забележа блага корекција, па останува да се види дали тоа е само пробивање после периодот на висок раст или вовед во позначена корекција. Цената на златото е во растечки тренд уште од завршетокот на состанокот на ФЕД, на кој се слушна поблаг тон од оној кој се очекуваше. Говорот на првата дама, Џенет Јелен, ги остави инвеститорите во добиоза во поглед на очекуваниот број на зголемувања на каматните стапки. Се чини дека порастот на цената на златото е успорен и сопрен во вторникот. Цената на суровата нафта се консолидираше после неочекуваните вести за зголемување на саудиското производство и бележи спор растечки тренд, особено после неофицијалните најави од организацијата ОПЕК за новите можни ограничувачки понуди на овој агрегат. Го гледавте неделното движење на цената на CFD договорите на глобалниот финансиски пазар.